За своето 40-годишно постоење, Панда 4x4 стана легенда. По тој повод, Фиат направи специјално издание наречено 4x40, што ќе биде достапно само на четири пазари. Производителот се нема изјаснето колку од планираните 1983 примероци ќе бидат распределени за домашните купувачи и оние од Франција, Швајцарија и Германија. Ограничената серија е офарбана во боја на слонова коска и персонализирана е со низа додатоци на каросеријата и во кабината. Тркалата се биколорни, насекаде е присутно логото 4x40 и забележлива е налепницата со силуетите на првата и актуелната Фиат Панда 4x4. Во внатрешноста главен протагонист повторно е слоновата коска, боја во која е офарбан предниот панел и се наоѓа на материјалите на седиштата. На наслоните е испишано името на лимитираната серија, проследено со годината кога почна да се произведува. Ограниченото издание 4x40 е погодно и за оние кои го користат својот автомобил за возење вон асфалтот. Надополнет е со предни лед светла за магла, затемнето стакло, предни црвени куки за влечење, црни шини на покривот, елементи кои го истакнуваат авантуристичкиот изглед. За да обезбеди пријатно возење, Фиат Панда 4x40 е опремена со инфозабавен систем со 7-инчен екран осетлив на допир, автоматска клима, електрични ретровизори што се загреваат, сензори за самрак и дожд и задни сензори за паркирање.